Воздух, той куранский, го носеше ветрот. Алла вели во Куран, во сахарна ле го риха, и ние му го подчинивме ветрот. Што му го подчин, значи на ветрот му наредил Алла, носи го Сулема на лево, десно, кај че посака. Без нафта. Нема потреба одржување. Ветер. Еден ден Сулема на лесам, во воздух, ветрот го носи. Кога доле на земја, земјоделец. Земјоделец работи на земја. И кога го крена неговиот поглед кон небо, кога забележи Сулејман алейхиссалам, го носи ветерот. И рече, Субханаллах, славен де Аллах. Ма атакум мулке Сулејмане ва аля Давуд, славен де Аллах. Колку бе почестил вас, о фамилио, на Сулејман и на Давуд. За да ние се движиме, потребно е средство. Било конј, било кола, а да имаш ти конј или кола, потребно се средство да ги одржаваш. Треба коњо да охраниш, колата треба да одржаваш, треба да правиш регистрација, треба да правиш сервис, да фрлаш нафта, а ветер те носи. Кога виде земјоделецот, рече Субханаллах, слава да Аллах, колку ве почестил вас. Ова е важност. Многу Аллах Джелешану ги почестил луѓе денеска. Ама дали луѓето прават доволно су, како Сулејман алейхиссалам, Рабе озини, Аллах дозволи ми, овозможи ми да ти се заблагодарам, што ми ги дадове благодети. И Сулејман алейхиссалам, ветерот му го донесе тој глас, тој збор на тој земјоделец. Славен да си Аллах, колку си ги почестил фамилијата на Сулејман и на Давуд. И слезе Сулејман алейхиссалам. Му нареди на ветер да го слезе на земја и застана пред земјоделецот. Откако го поздрави, го праша. Рече, повтори ги тие зборови кои ги рече претходно. Она што претходно го рече, кажи го пак. Човекот се уплаши. Почна да се тресе. Идеше не знае зашто. Во Сулејман пејгамбер. Идеше Сулејман не знам, не бил само пејгамбер. Туку бил и крал. Бил и владар. Владар посебно на Ерусалим, на Дамас. На Ерусалим, на Бејтул Магдис. На кучата Бејтул Магдис, значи, кај Месџид Акса. Му рече, кажи што рече, речеш, ништо не реков. Повтори ги тие зборови преска што рече. Па рече, реков само Субханаллах. И овој збор треба човек да го потреби. Како муслиман, кога ќе видиш нешто за чудење или нешто што е необично, и тоа ќе Субханаллах, славен да си Аллах. Не, ле, видиш некој човек, ле, и ќе го зароќиш, и ќе го паднеш. А во Аллахи, рекол Пејгамбер Селем, ел ајну хаккун, окото е хак, зарекот е хак, урокот е хак. Окото може на човека да го фрли во гроб, а кравата или камилата да фрли во котел. Рекол Пејгамбер Селем, хадис сахих. Што? Ако човек види нешто и рече ле, или дете мало, или нешто убаво, туку не рече машаллах. И човекот рече субханаллах, славен да си Аллах, колку си ги почестил фамилијата на Давуд и на Сулејман. И Сулејман му рече, валлахи, биллахи, таллахи, ле тесбихату вахиде, овој твој збор субханаллах е повреден, посакан и потежо кај Аллах джелле джелалуху од се што го пост. Поседува Сулејман и Давуд од сите благодети што ги поседуваат, не вреда толку кај Аллах, колку еден збор Субханаллах, славен да си Аллах. Зошто? Бидејќи тоа име на Аллах Джелле Джелалуху, а име на Аллах Джелле Джелалуху е повредно и потешко од се што е на оваа дунја и се што е на оваа земја.